Добро вечер во вестите во 18 часот. 26 лица се приведени, а 19 угостителски објекти добиле забрана за работа во Тетово и Гостивар при контрола што ја спровеле синоќа полицијата и Државниот пазарен инспекторат во 31 објект. Акција е спроведена и на подрачјето на СВР Битола, но не биле констатирани посериозни прекршувања на законите. На подрачјето на СВР Велес пак, при алкотестирање на 232 возачи, утврдено е присуство на алкохол кај 29. По Скопје, каде се затворија на 10 угостителски објекти, МВР се пушти во акција во Прилеп, Велес, Тетово и Гостивар. Во синокешната заедничка акција на полицијата, пазарниот инспекторат и УЈП во Тетово и Гостивар биле приведени 26 лица, 16 биле македонски државјани, кај кои била пронајдена дрога и биле без документи за лична идентификација, а другите 10 биле странски државјанки од Србија и од Црнагора, кои според полицијата имале нерегулиран престој во Македонија. Од 31 објект во кој влегла полицијата, на 19 им била изречена забрана за вршење дејност во трајање од 15, односно 30 дена, за непоседување фискален апарат и неиздавање фискална сметка, но и заради вршење угостителска дејност без регистрација. Од извршениот преглед на лица и гости во објектите, кај повеќе лица се пронајдени паковки со прашкаста материја. Лицата се приведени во ПС Тетово и ПС Гостивар за понатамошна постапка. Од страна на Министерството за внатрешни работи, контролирано е работењето на агенциите за обезбедување, при што поради сторени прекршоци од Закона за приватно обезбедување, на додреден број на лица, македонски државјани им се издадени записници за констатиран прекршок и изготвени се прекршочни платни налози согласно Законот за приватно обезбедување. За време на акцијата во Битола не се констатирани посериозни прекршувања на законите. Во Велес, Кавадарци и Неготино, од проверени 232 возачи, 29 били исклучени од сообраќај поради зголемено присуство на алкохол во крвта. Директорот на Бирото за јавна безбедност Лазе Вилковски најави дека полицијата и во наредниот период ќе продолжи со ваквите контроли. МПЦ побарала Бугарската православна црква да и биде црква мајка, ако ја признаат незината автокефалност. Писмото до Светиот Синот на БПЦ било испратено на 9 ноември по редовната седница на МПЦ Охридска архиепископија во Скопје, на која било одлучено да се упатат одредени предлози и барања до Сестринската црква. Портпаролот на Синодот на МПЦ, владиката Тимотеј, за Канал 5 изјави дека нема коментар. Верскиот аналитичар пак Бранко Ѓуревски вели дека писмото до БПЦ е обид да се дојде до автокефалност на поинаков начин отколку досега. Молк во Синодот на Македонската православна црква по објавувањето на информацијата дека на 9 месецов испратиле писмо до Бугарската православна црква со подготвеност МПЦ ОА да ја прифати за своја мајка, а оваа да ја признае незината самостојност и да предложи автокефалност. Портпаролот на Синодот, владиката Тимотеј, во телефонскиот контакт само низ изјави дека нема коментар. Единствен кој јавно се огласи за ова е струмичкиот митрополит Наум, и тоа во изјава за бугарската телевизија БНТ. Бугарската православна црква ја има единствената шанса со самото признавање на Македонска православна црква да стане мајка црква на Македонската православна црква. Писмото од Синодот на Македонската православна црква единствено е достапно преку медиумите во Бугарија, кои веќе организираат емисии како бугарската телевизија БНТ, конкретно во емисијата Вера и Обштество. Во писмото од Македонскиот Синод, меѓу другото, се вели: Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе ја препозна и признае Бугарската патриаршија како мајка црква, која прва ја прифаќа и ја признава незината автокефалност. Истата ја обзнанува и го актуализира незиниот проблем пред Вселенската патриаршија и пред другите поместни цркви пред кои ја представува и се застапува за неа. Стои меѓу другото во писмото од Македонскиот Синод, подпишано од поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, господин Стефан. Обид за ваква можност имало и пред 3 години, но неуспешно. Со подпишувањето на договорот за пријателство меѓу двете земји се интензивирала потребата и за подигнување на соработката и на духовен план. Аз сум един вице автор на това писмо.
Јас сум на некој начин коавтор на ова писмо, бидејќи учествував во процесите на неговата подготовка и учествував во една многу долга историја, која трае 3 години, кога за првпат бев сведок на средбата на двата синода. Кога МПЦ објави за првпат дека има желба БПЦ да биде црква мајка. Оваа средба на митрополитите на Македонската православна црква и на Бугарската православна црква беше во 2015 година, кога имаше и заедничко сослужение и молебен. Така како што македонците мислат за тоа прашање, готови сме да го слушаме и да ги преземеме необходните чекори за наш општ благодет и за напредок на двете цркви и нивните народи. За Охридската архиепископија нема кој не знае на балканските простори меѓу православните народи. Ако можеше Трновската патриаршија да се обнови како Бугарска патриаршија, ако можеше Печката патриаршија да биде Српска православна црква, зошто Охридската архиепископија не може да биде Македонска црква? Дел од аналитичарите во Македонија се скептични дека Бугарската православна црква позитивно ќе се изјасни за предлогот од МПЦ, во кој пак гледаат можност на поинаков начин да се дојде до автокефален статус. Ја не сум сигурен дека е тоа најдобар пат да се дојде до посакуваната цел. Зошто? Затоа што веќе неколку години кај православните цркви владее принцип на консензус околу прогласувањето на автокефалноста на други нови православни цркви. Тоа значи, без согласноста на сите православни цркви, тоа не може да се објави. Ние, очигледно како да сакаме само една црква, Бугарската, да ја објави наша автокефалност. Извори од Македонската православна црква кои сакаат да останат анонимни велат дека би можеле да прифатат мајчинство од Бугарската православна црква само во услови ако таа ја предложи МПЦ за автокефалност и се заложи за неа пред Вселенската патриаршија и останатите поместни православни цркви, но никако како мајчинство во историски контекст, бидејќи црква која е мајка никако не може да е ќерка, вели нашиот извор. Еврокомесарот за проширување и соседска политика Јоханес Хан утре и задутре ќе престојува во посета на Македонија, во рамките на која ќе има политички и средби со представници на граѓанскиот сектор. Хан, како што засега официјално е потврдено, ќе има средби со премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев, со председателот на Собранието Талат Џафери, со лидерите на ДУИ Али Ахметин, на ВМРО ДПМН Никола Груевски и на Алијансата на албанците Зијадин Села. Објави МИА. Еврокомесарот Хан со премиерот Заев утре ќе има работен ручек, пошто ќе одржат заедничка пресконференција. Во рамките на посетата, еврокомесарот ќе се сретне и со представници на невладиниот сектор. Посетата на Скопје, еврокомесарот Хан минатата недела ја најави на Твитер по средбите во Брисел со вице-премиерот задолжен за европски прашања Бујар Османи и со шефот на дипломатијата Никола Димитров, каде порача дека со нетрпение очекува да дојде во Скопје. Во твитот, како извонредна, ја оцени средбата со Османи и со Димитров. Верувам дека владата ќе го искористи позитивниот момент и оти ќе ги видиме резултатите од натамошните реформи до крајот на годината. За ова е потребна конструктивна соработка на сите политички сили, вклучувајќи ја и опозицијата, нагласи Хан. А пред посетата на Атина, вице-премиерот Бујар Османи во интервју за неделното издание на весникот Катимерини, вели дека 2018-та е златна година за решение на името. Постои позитивен моментум во односите меѓу Скопје и Атина. 2018-та е златна година за решение. Прашањето за името е итен приоритет за владата. Останувањето пред вратите на НАТО и ЕУ има трагични последици, но и опасност за зголемување на руското влијание. Вели вице-премиерот Бујар Османи во интервјуто за неделното издание на весникот Катимерини, кусо пред неговата посета на Атина. Тој според новинарката е особено оптимист и смета дека е изводливо постигнување конечно решение до самитите на ЕУ во јуни и на НАТО во јули, велејќи дека денес постои позитивен моментум во односите меѓу Скопје и Атина. Османи открива дека со шефот на грчката дипломатија имаат речиси секојдневна комуникација. Работиме за да градиме мерки за доверба и да им објасниме и на двата народи дека треба да се најде компромис. Ако се најде компромис, ќе станеме најдобри пријатели во регионот, бидејќи имаме заедничка европска иднина. Вели вице-премиерот за Катимерини и додава дека проблемот со името е тесно поврзан со силни емоции од двете страни и решението нема да израдува ниту една од двете страни. Се наоѓаме во 21-виот век каде што отстапките и консензусите се необходни. Впрочем, ако сакаме да станеме член на Европската унија, треба да научиме да го правиме тоа. Објаснува Османи и потенцира дека 2018-та е златна година за решение, бидејќи во ниту една од земјите нема да има избори.
Ако не се интегрира митно во НАТО и не го започнеме процесот за наша интеграција во ЕУ, ќе постојат трагични последици за земјата и за регионот. Вели Османи во интервјуто, објаснувајќи дека дополнителна причина е зголеменото руско присуство во земјата. Во знак на добра волја, новинарката вели дека за време на интервјуто Османи неколку пати повторил дека е донесена владина одлука да не се повтори провокативната пракса од минатото со преименување на патишта, автопати, аеродроми и други јавни објекти. Вице-премиерот објаснува дека постои размислување за менување на одредени имиња, но не е донесена конечна одлука. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Ноќна акција на УЈП и МВР. Затворени клубови и кафулиња. 26 приведени. СОС за Охридските води. Се излеа нафта во каналот Студенчишта. Поразителни бројки. Македонија без канализација ќе одили во ЕУ. Применлив закон за јазици, исправка на грешките во учебниците по историја. Ова се дел од сугестиите изнесени денеска во Битола од страна на професори, политичари и историчари кои беа дел од научната конференција посветена на 109 годишнината од Конгресот на Албанската азбука. Потребен е применлив закон за употреба на јазиците и тој треба да биде во служба на сите граѓани на Република Македонија и да придонесе за добро соседство. Ова беше посочено денеска во Битола на научната конференција посветена на 109 годишнината од Конгресот на Албанската азбука, датум на кој дошло до нејзино стандардизирање и унифицирање. Беше посочено дека е потребно и остранување на, како што беше речено, ненамерни грешки во учебниците по историја. Евидентно е треба да се чистат тие, да бидат учебници што на вистина, сите ученици треба да учат тоа што е на вистина, не да има скришни работи што на вистина нема да им служи на никому, ни за албанците не е добро, ни за македонците. Во тој однос треба да има позитивна клима и мислим дека таа позитивна клима веќе треба и во собрание да се создаде, да не се однесуваат луѓето дека кој знае што ќе биде со тоа, тоа ќе биде само еден позитивен акт што на Република Македонија само добро може да им донесе, ништо лошо, а за граѓаните ќе биде еден успех за да може секој да се чувствува да учи во свој јазик и да се чувствува добро како што треба. Да направиме еден добар закон кој ќе биде применлив и кој ќе биде добар исто така, почитувајќи го во секој момент македонскиот државен јазик. Академици, доктори на науки, професори и истражувачи од Македонија, Косово, Албанија и Црна Гора денеска дискутираа на тема визионерските одлуки на Комисијата за албанската азбука 1908 година и придонесот на семејството Киријази. Верувам дека од ова научна конференција која што е посветена точно на визионерските одлуки на албанската комисија од 1908 година и секако придонесот на семејството Киријази, ќе ни даде уште една позначајна, поголема соработка во иднина со другите заедници и мислам дека пораката за пријателство, за соживот треба да почне од Битола. Научната конференција е поддржана од Министерството за култура на Република Македонија, како и од општините Битола и Струга. Законот за двојазичност, наместо да ги приближи македонците и албанците, уште повеќе ги одвојува, одземајќи го тоа што не поврзува заедничкиот јазик, велат од ВМРО-ДПМН. Со овој закон кој го предлага власта, македонскиот одофицијален се сведува на ниво на еден од двата службени јазика во државата, сметат од ВМРО-ДПМН. Да, почитувани. По усвојување на овој закон, македонскиот јазик ќе биде само еден од двата службени јазици на територија на државата. Овој закон не носи придобивки за граѓаните на Република Македонија, туку само создава правен хаос и буџетско оптоварување, враќајќи ја државата во минатото, креира нови поделби. Овој закон не носи нови инвестиции, економски и обштествен развој. Овој закон носи стагнација и уште поголеми ѕидови помеѓу граѓаните. Токму затоа, ВМРО-ДПМН нема да го подржи овој неуставен закон која води државата кон нови поделби.
Председателот на Албанија Илир Мета во следните два дена ќе престојува во официјална посета на нашата земја на покана на македонскиот председател Ѓорги Иванов. Иванов и Мета утре ќе имаат тета-тет средба во председателската вила Водно, пошто е предвиден и пленарен состанок на делегациите на двете земји. За содржината на разговорите, председателите Иванов и Мета ќе информираат јавноста на заедничка пресконференција. Албанскиот председател утре треба да има средба и со председателот на Собранието на Македонија, Талат Џафери. Кумановци во духот на соживотот во кумановската населба Диво Населје денеска го дочекаа празникот Свети Архангел Михаил. Во чест на празникот Свети Архангел Михаил, денес во Кумановската местна заедница Тоде Мендол, позната како Диво Населје, се случи нешто што се смета за вистинско чудо. Традиционалната слава, која се одржува по 8 пат, овој пат на иницијатива на градоначалникот Максим Димитриевски, вклучи македонци, албанци, срби и други жители, кои славеа во чест на големиот православен празник. Мене ми е чест и задоволство да бидам градоначалник во една општина во која што граѓаните имаат едно такво взаемно разбирање, целосна подршка и тоа е тоа. Куманово е Македонија во мало и тоа е нашата иднина. Македонски знамење и македонско оро беа боите на соживотот под кои застанаа сите жители на местната заедница Тоде Мендол за да го поздрават новиот кум Ненад Божиновски. Ние, локалните жители на Тоде Мендол, сакаме да ставиме на идните поколенија дека ова не е населба каде што младите ќе се иселат и ќе остават празна, дека ова традиција ќе продолжи. Дали ние биле тука или не биле, нашите деца сигурно ќе продолжат оваа традиција. Во Диво Населје јазикот никогаш не беше пречка за пријателството меѓу различните етникуми, велат жителите. Секогаш постоеше разбирање, толеранција и уште од најмали нозе децата се игра заедно на улиците и од секогаш се почитува. Со заедничкото прославување на верските празници се докажува дека Куманово од секогаш е пример за соживот. Европа и светот во среда ја очекуваат историската пресуда за Ратко Младич, која треба да го заокружи, но во исто време и да го оправда создавањето на Хашкиот трибунал, чија 24-годишна работа завршува наредниот месец. Обвинителството бара доживотна казна затвор, а одбраната ослободителна пресуда. Во оваа келија од 15 квадрати во Шевенинген, Ратко Младиќ ја исчекува пресудата, која ќе му биде изречена за 3 дена. Процесот кој траеше 523 дена, во кој беа приложени 10.000 докази и изведени 600 сведоци, се очекува да биде круна на работењето на Хашкиот трибунал, чија работа и формално завршува на 31 декември. Историската пресуда ја очекува и Мевлюди Норич, кој првпат од масакрот во кој го загубил целото семејство, го посети полето на смртта. Преживеал, преправајќи се дека е мртов. Овде била гробница. Ја сам од прилике овде не лежам. Видиш лива, пуна мртви. Оваа земја е пуна крв. Требало ја пустите да мајке пресуди. Требаше да дозволат мајките да му пресудат, како што тој им пресуди на нашите деца. Ги загубив трите сина и сопругот. 74-годишниот Младиќ ја обвинет по 11 точки, вклучително за геноцид и воени злосторства. Неговиот предмет е најкомплексен, но воедно и најскап во историјата на Хаки, чини над 2 милиони евра. Обвинителството бара доживотен затвор, одбраната ослободителна пресуда, исто како и Република Српска, која исходот во Хак го дочекува со амблеми и пораки на поддршка за екскомандантот на босанските Срби. Рале е херој. Честно ја водеше својата војска. Никогаш ни мравка немаше сгазнато. Јако тешко време за нас. Периодот кога беше уапсен беше навистина тежок за нас. Тој беше лишен од сите законски права. Тој е светец за нас. 22-годишниот процес на Младиќ се смета за случај кој во најголем дел треба да го оправда создавањето на Меѓународниот суд во Хак. Неговото командување директно се поврзува со смртта на околу 100.000 луѓе во раните 90-ти во Босна. Трибуналот беше формиран во 1993 година. Беа покренати процеси против 161 обвинет, од кои половината беа Срби. Уапсен во обид да влезе во дворот на Белата куќа.
Народното движење на Македонија бара пратениците додатна работа со автобус и да не добиваат апанажа. Од партијата подсетуваат дека функционерите, откако ќе им истече мандатот или доколку бидат разрешени, добиваат апанажа уште 12 месеци. А иронијата да биде поголема, апанажа добиваат и разрешените поради нестручно и несовесно работење. А дури и функционери осудени со правосилна пресуда, што според НДМ е високо неморален чин. Исто така подсетуваме дека пратениците со поднесување лажни патни сметки во собраниските служби добиваат годишно и по околу 25.000 евра на доместок на трошоци за користење автомобил во лична собственост. Од тука ја реафирмираме нашата законодавна иницијатива од 2009-та и го повикуваме собранискиот спикер подитно да го стави на дневен ред предлог законот на НДМ за укинување на ненародните привилегии, а пратениците, како и сите граѓани, да користат автобуски, односно градски и меѓуградски превоз до работното место. НДМ изразува вчудо невиденост од фактот што пратениците не можат да постигнат домашно единство за прашање од највисок национален интерес, а секогаш се сложни кога станува збор за нивните привилегии на товар на народната каса. Во наредните три години, расипничката власт планира брутална кражба на државата и полнење на джебовите на криминалната врхушка преку задолжувања кои ќе ги враќаме сите, обвинуваат денеска од ВМРО ДПМНЕ. Граѓаните веќе гледаат како за само неколку месеци оваа власт потроши астрономски 342 милиони евра од девизните резерви на Македонија. За само неколку месеци, само по основ на аукции на државни хартии од вредност, ја задолжија државата за речиси половина милиарда евра. Од тоа, граѓаните не видоа ама баш никаква фајде. Едно е сигурно, оваа влада на СДСМ и на Заев, со својата неодговорност, ја турка Македонија кон грчко сценарио и тотален колапс на целокупната економија. Владата наскоро излезе во пресред на барањата на компаниите за намалување на прекршочните глоби, изјави за Канал 5 министерот без ресор Зоран Шапорич. Од следната година владата планира сет мерки за полесно работење на домашните компании. Високите парични казни не голема болка на македонските компании. Министерот без ресор задолжен за подобрување до домашната бизнес клима Зоран Шапорич вели дека по посетите на повеќе од 80 компании и средбите со менаџерите во изминатиот период, намалување на казните и олеснување на голем број административни процедури се главните барања. Шапорич најавува дека владата ќе им излезе во пресрет и веќе е планирано значително намалување на прекршочните глоби. Веднаш по ова, бидејќи беше изготвена информација до владата врска со овие посети, а некои органи како Царинската управа веднаш изреагира и ги повика и заедно со мене разговаравме, им беа објаснети, односно кои се идните чекори во измена на Царинската регулатива, но се разбира беше разговарано и за нивните тековни проблеми во нивното тековно работење. Не може да се укинат казните за прекршоци, него само да бидат многу намалени. Тие сигурно значајно ќе бидат намалени, во овој момент не може да кажам, но ќе бидат сигурно најмалце двојно намалени, а може би и повеќе намалени. Владата најавуваше голем сет мерки за домашните компании и нивно изедначување со странските инвеститори. Министерот Шапорич вели овие мерки ќе им бидат достапни на компаниите за користење од почетокот на следната година. Се работи на повеќе мерки, пред се мерки за нови вработувања, особено за млади лица, но и на оние лица кои што веќе чекале подолго време на листа на чекање во Агенцијата за вработување, потоа за инвестициите во опрема, во хали, во уведување на развојни центри, во инвестиции, значи во иновации и ни за други сет мерки, но се разбира и во зголемување на платите, зголемување на обштествената одговорност на самите компании. Оперативни за нивната примена во 2018 веќе по поднесување на завршна сметка на компаниите и тогаш ќе може на еден транспарентен начин оние критериуми кои што ги исполнуваат, по тие критериуми да аплицираат
и да добиваат соодветна државна помош. Покрај ова, вели министерот Шапурич, во подготовка се и други мерки за подобрување на бизнис климата, пред се за домашните компании, кои треба да се изготват до крајот на оваа година, а во текот на следната да се почне со имплементација. Независниот синдикат на градежните работници, инженерите и трговците во градежништвото бара Министерството за труд и социјална политика да формира посебна комисија која ќе се залага за подобрување на работничките права, кои, како што велат, со години не се почитуваат во сите сектори, а особено во градежниот. Се повеќе се кршат работничките права во целото општество, а поготово во градежниот сектор. Градежните работници се една многобројна армија, за која до денес никој не водел сметка. Јас ви тврдам и ви гарантирам дека независниот синдикат на градежни работници и трговци во градежниството ГРИД, тоа ќе го промени. Значи, ќе води сметка за своите работници и своите членови. Високо на Јабланица, Струшко, Мали Влај, селото кое што умира. Продавница немаме, привоз немаме. Тоне бродот Мис Стоун во каналот Студенчишта во Охрид. Од бродот оставен на завод на времето се излеа поголема количина гориво која што го загадува каналот. Излеаната нафта може да предизвика еколошка катастрофа по живиот свет во каналот, познат како мрестилиште и презимувалиште на плашицата. Бродот Мис Стоун со години стоеше вкотвен во каналот. Се претпоставува дека поради дотрајноста навлегла вода во пловилото пошто почнало да тоне. Од капетанијата на пристаништа информираат дека веднаш се пристапило на спречување на поголема еколошка штета. Излеаното гориво се одстранува со специјални црева. Пронајдено е, веројатно се работи за еден потонат брод кој што одамна нема никакви собственици, кој што ќе биде и дислоциран наредниве денови во координација со општина. Инаку веднаш е преснемена мерка за неутрализација на нафтата со специјални средства и абразиви, така што во голема мерка каналот е веќе саниран, миризбата е отстранета и нафтата е веќе од површината скоро собрана. Сега ќе го третираме и малиот канал, а ќе се вратиме на големиот утре савајле, ќе видиме повторно кај состојбата и ќе направиме уште 2-3 третмани сигурно. Само 18% од територијата на Македонија е покриена со канализацијска мрежа, покажуваат податоците на граѓанската организација Новинари за човекови права. Во урбаните средини 87% од канализацијата е приклучена до градската мрежа, додека во руралните средини 79% од тоалетите немаат пристап до градската канализацијска мрежа, односно се со септички јами. Од податоците на Новинари за човекови права се гледа дека само 16% од ромите кои живеат во Скопје имаат тоалет во домот, а оти останатите користат тоалети надвор од своите домови. Во сообщението по повод Светскиот ден на тоалетите, 19. ноември, а во врска со состојбите во светските рамки, се навидува дека околу 60% од глобалната популација, или 4,55 милиарди луѓе, или немаат тоалет дома, или небезбедно се одстрануваат фекалиите. Во продолжение проследете репортажата на Канал 5 во струшкото село Мали Влај. Со песна полесно тече работата, а и побргу минува денот. Канал 5 телевизија во посета на Струшко Мали Влај. Се искачивме високо на Јабланица, на десетина километри од градот Струга, по тесниот пат ни живописната планина. Некога живо село со стотина жители, млади, стари, мажи, невести и детска врева. Денес тишина, одекнуваат само старите тажни изворни песни на осамените домакинки кои останаа во селото. Мали Влај, број 30 жители во подминати години. Имаше и подобар живот, да речам, во блиско минато, три автобуси доаѓа тука, 4, да превезува луѓето и на работа, и градски сообраќај имаше,
и се имаше, а сега сме заборавени, да речем, и од локалната и од централната власт. Поранешното училиште нем сведок на некогашниот детски джагор. 7 години зјае празно, во селото не остана ниту едно дете. По старите, кои од топлите преградки ги испратиле своите деца и внуци во градовите, ширум земјава и странство, со тага си присетуваат на минатото. Имам два сина. Имам едно ќе е во Австралија, има 27 години. Со едното имат мишлешо живеј, а ја живеем одека со стариот, тој има 70 години. Имам син, ќерка, ќерката, моја жена. Синот Италија ми живеј, со семејството таму. Ја сама, дедото ми умре и почина. Основното занимање во селото е земјоделство и сточарство. Денес нема продавница. Оние повиталните си месат леп, си садат зеленчук, па немаат потреба од чести набавки, но постарите и болните и за еден леп треба да одат во струга. Дури беа помлади жениве, си месеа, си купевме брашно, че направеа се. Сега и веќе и годините на тежна, па морат готов да купуваме. Со такси одиме во струга. Најголемиот проблем на овие стари луѓе е превозот. Немаат јавен превоз до струга за да одат на лекар или во аптека. Имам одено неколку пати до градоначалникот. Му барав да пушти комбе, баре три пати неделно. Не најдов на разбирање и така. Продавница немаме, превоз немаме. Таксите и подувме од пари. 400 денари одење идење. Пред почетокот на зимата жителите на Мали Влај знаат дека може со денови да останат завеани во своите домови. Се наоѓаме во селото Мали Влај во Струга, во близина на граничниот премин Кафасан, на 857 метри надморска височина горе на планината Јабланица. Некогаш живо и раздвижено, денес мирно, тивко, но прекрасно во живописната природа. Прекрасното мало село со камени автентични куќички кои како украси се сместени меѓу густите дрвја на Јабланица, тивко умира. Во 2002 година имало 71 жител, денес останаа 30 и тоа на возраст од 65 до 90 години. Љубезните домакини топло не пречекаа и испратија, се дадуваат на секој што ќе го посети нивното Мали Влај, а со песна и насмевка се обидуваат да ја истераат тагата за едно поубаво време. Струмичани по нова година ќе добијат повисоки сметки за вода. Барањето е веќе доставено до регулаторната комисија. Јануарската сметка за вода на Струмичани ќе биде повисока, но од раководството на јавното комунално предпријатие Комуналец вела дека нема да биде повисоко од дозволените рамки кои ги налагаат европските нормативи. Повисока ќе биде сметката. Оти од јануари на белешката ќе стои дополнителна давачка за новата прочистителна станица за отпадни води, која се очекува официјално да профункционира средината на декември. Граѓаните во текот на 2018 година ќе бидат задолжени единствено со нова тарифа за пречистување на отпадните води, согласно со настаните кои што следуваат во наредниот месец, а тоа е пуштањето во употреба на новата пречистителна станица која што е лоцирана во на потекот кај село Сачево. Во нашите предлози до регулаторната комисија немаме побарано зголемување на цените за водоснабдување и канализација. Јавното комунално предпријатие веќе доставиле барања до регулаторна комисија за енергетика како нов авторитет во утврдувањето на цените за водните услуги кои ќе бидат обврзани да ги проверат и одобрат сите трошоци што јавното комунално предпријатие ги предложува за да влезат во цената на водната услуга. Регулаторна комисија за енергетика одобрува рамка, односно обсек во кој треба да се движи цената на водата. Предлог дадовме до регулаторната комисија своји видувања врз база на направените анализи од нашата документација за необходните трошоци кои што ги имат одделот за водни ресурси во јавното предпријатие. И врз база на тие анализи, нашите предлози кон регулаторната комисија се
во рамките на постојачките цени за водоснабдувањето и за одводот на нечистата вода. Резултатите кои комуналец ги добива од Центарот за јавно здравје во последните 5 години се со позитивна конотација. Струмичани пијат чиста вода без никакви бактериолошки проблеми. Во рамките на фестивалот за европски филм Cine Days, вчера за прв пат пред македонската публика беше премиерно прикажан филмот Harms во руско-македонско-литванска копродукција. Ова е прва официјална соработка меѓу Македонија и Русија на филмската сцена. Приказната за ексцентричниот руски писател и неговиот испреплетен живот. Досега освои неколку награди, меѓу кои за најдобра камера и најдобро сценарио на Шангајскиот филмски фестивал. Harms е новото филмско достигнување на руско-македонско-литванската кинематографска продукција. По премиерното прикажување во светските киносали, приказната за контроверзниот руски писател Данил Harms вчера ја имаше и својата премиера во Скопје, како дел од 16-тото издание на фестивалот за европски филм Cine Days. Ова е прва официјална соработка меѓу Македонија и Русија на филмската сцена. Копродуцентот Сашо Павловски, извршниот продуцент Ристе Таневски, музиката на Сони Петровски и креативниот тим од FX3X, задолжен за визуелните ефекти на филмот, е само мал дел од екипата од креирањето на првиот игран филм за писателот Harms. Благодарен сум на целата екипа која вложи максимален труд во овој проект. Се надевам во иднина на уште многу соработки со Македонија и Литванија на вакви филмски остварувања. Морам да признаам, музиката на Сони Петровски одлично се вклопи во целата слика. Сакам се заблагодарам сега на нашата екипа кој што заврши фантастична работа. Значи, прво композиторот кој што изработи целосната музика за овој филм, Сони Петровски. Малце страф ми беше искрено да кажам од причини што кога се работи филм за Harms, а музиката произлегува од карактерот кој што го игра, кој што има главната улога во филмот, малце тешко да се погоди таква музика. Полјако од Војтек Урбански во улогата на Harms го доловува животот и делото на контроверзниот писател кој бунтува против доктрината на социјалистичкиот режим, луцидноста на неговите литературни изрази и преплетот помеѓу неговиот живот и делата кои ги напишал. Од фестивалите на кои учествувал филмот, најзначајни се двете награди на Шангајскиот филмски фестивал за најдобра камера и најдобро сценарио. Од следниот месец Harms ќе се прикажува и во македонските кина. Навивачката група Комити денеска на мечот против Пелистер ја одбележа 30 годишнината од формирањето на оваа најголема македонска навивачка група. Со посебна кореографија и со парола дека тие се мегафонот на општеството и бастионот на македонштината, најверните навивачи на Вардар, кои истовремено го слават и неговиот 70 годишен јубилеј, ја почна роденденската прослава на дербито со Пелистер, што почна во 18 часот. Предходно навивачката група на Вардар во соопштение до јавноста повика: «Ве очекуваме вечерва на стадион. Тоа му го должиме на Вардар, на Скопје и на Македонија». Маш е уапсен кога сакал да ја прескокне оградата на Белата куќа во Вашингтон. Припадниците на Американската тајна служба го уапсија мажот, кој се обиде да ја прескокне оградата на Белата куќа додека во неа бил председателот Доналд Трамп. Инцидентот се случил околу 8 часот утринава, кога мажот сакал да ги прескокне металните држачи за велосипеди, што се користат како втор ред на заштита околу Белата куќа. Наталија Власова стана милионерка, откако на лото освои 7 милиони евра. 63-годишната пензионерка од Русија освои половина милиарда рубљи, што е најголема добивка во историјата на игрите на среќа. Државната лотарија објави дека Власова, која живее во мало место во областа Воронеж, на околу 600 километри јужно од Москва, се јавила една недела по добивката. Власова вели дека нејзината внука го видела ливчето и рекла дека нема добивка. Дури откако медиумите јавиле дека 7 милиони евра му се паднале на некого во нејзиниот регион, повторно го прегледала ливчето. Најсрекната руска пензионерка планира дел од добивката да донира во хуманитарни цели.
Тука е крајот на ова издание на вестите. Во продолжение ве оставам еден на еден заедно со Жарен. Негов гостин вечерва е американскиот амбасадор во Република Македонија, Джес Бејли. Пријатна вечер со Канал 5.